Со европски пари во земјава преку проект ќе се доквалификуваат градежните работници со цел да се зајакне капацитетот на градежниот сектор за градење на енергетски ефикасни фасади, монтажа на соларни системи и фотоволтаици. Но никој, дури ни оние кои ги држат обуките, не гарантираат дека по усовршувањето тие ќе останат да работат овде, најмногу сега откако Германија ги отвори портите и ги олесни условите за доселување на квалификуваните кадри. Токму овој повик сега треба да допринесе до зголемување на бројот на сертифицирани такви работници. Дали тие ќе заминат или не, мислам тоа, целта на овој проект е да ги зајакне капацитетите, значи да подигнеме нивото на градежните работници внатре во нашите градежни фирми, во градежни компании, со што ќе го зајакнеме капацитетот и на самите компании да бидат на ниво на европските и да можат да се борат на пазарот на Европската унија. И додека бизнисот е скептичен, владата смета дека направила доволно за младите да сакаат да останат во државата. Се зголеми просечната плата во државата. Воведовме младинска гаранција со која што опфативме во 2019 20.000 млади лица, од кои што 6.000 се вработија токму само заради младинската гаранција. Воведовме младински додаток, а тоа е 3.000 денари за секое младо лице до 23 години, кое што работи во производство или во земјоделие. Се со цел да обезбедиме да младите работат во државата, но имаат и достоинствени примања и да сакаат понатаму да останат и да придонесат да заеднички ја градиме оваа држава. Со новиот германски закон кој стапи на сила денеска, процесот на издавање виза за квалификуван кадар трае најмногу 4 до 6 недели, а побрзо се одвива и процесот на признавање на дипломите. Секој кој има договор за работа или понуда добива дозвола за престој на 4 години или колку што трае договорот за работа, а по 4 годишниот престој, квалификуваните ќе може трајно да се населат во државата. Освен градежници, кадарот кој главно се бара се и молери, електричари, медицински персонал. Според статистиките, годишно до 10.000 визи и дозволи за работа издава Германија за македонските работници, но нема точна бројка уште колку нелегално се на работа таму.